Општина Босилово денес започна со реализација на една креативна и интересна кампања насловена како Еколошка пролет во Босилово. Кампањата ќе се реализира во наредните два месеци и ќе опфати повеќе активности и настани, но она што е потребно и интересно е со тоа што Општина Босилово денес ќе врши дистрибуција на овошни насади во замена за пластични шишиња. Акцијата ќе се одвива од порта на порта, ќе се посетува секој дом и на секој граѓанин ќе му биде понудена можност за замена на пластични садови со овошни садници. Целта е да се намали количината на пластичниот отпад во општината, но во исто време да се испрати порака до граѓаните дека пластиката има употребна вредност. Пластиката треба да се селектира и да се депонира, односно транспортира на соодветно место, истакнува Ристо Манчев, градоначалник на општина Босилово. Покрај наведената акција во Босилово веќе извесен период се реализираат активности за чистење на дивите депонии, а ќе бидат реализирани и голем број други еколошки активности. Пролетно пошумување на падините на планината огражден со садници од црн број, акција за собирање на отпадна пет пластика во училиштата и организирање на едукативни предавања за учениците за селекција и рециклирање на отпад, собирање на електричен и електронски отпад по населените места, дистрибуција на канти за отпад и вклучување на неколку населени места во системот за организирано собирање на смет, волонтерски акции за чистење на смет покрај јавни површини, туристички локации и верски објекти, набавка на контејнери за одделни фракции на отпад, рекултивизација на диви депонии, акции за организиран откуп на пластичен отпад, хортикултурно уредување на јавни површини и друго. Од општина Босилово потенцираа дека интересот за оваа акција е голем и дека голем број на млади волонтери и активисти се вклучуваат во нејзината реализација и нагласуваат дека оваа кампања ќе се реализира секоја година со цел почиста и поздрава животна средина.